Јас не очекувам скорешно ослободување на Македонија. Тоа може и да не дојде додека сум жив, но јас сакам да го зачувам народот и да го организирам, и ако тоа стане, тој ќе си ја извојува својата слобода. Овие зборови ги изговорува Јане Сандански, кој речиси 20 години ќе стои на кормилото од борбата за слобода на македонскиот народ и кој уште за време на својот живот ќе го добие атрибутот Пирински цар. Јане Сандански е роден на 18 мај 1872 година во селото Влахи, Пиринска Македонија. По задушувањето на Кресненското востание од 1879 година, Јаневото семејство го напушта селото и бега најпрвин во Горна Џумаја, а потоа во Дупница. Во Дупница Јане завршува основно образование и учи чевларски занает, а известно време работи како молбописец кај својот вујко, адвокат по професија. Во ова исто време Сандански околу себе собира напредни младинци и учители и го основа Друштвото Младост за самообразование. Набрзо станува библиотекар и председател на друштвото. Во 1899 година Јане се сретнува со Гоце Делчев, од кого поцелосно се запознава со работата на внатрешната организација. Во 1901 година Сандански со една мала чета, во која е и Добри Даскалов, ја започнува својата организациона дејност во Пиринскиот дел на Македонија. Неговата борба, всушност, ќе се одвива на два фронта – против османлиите и против бугарскиот двор и неговите врховистички слуги. Плани
i na konja moj to libe. Včera mina zapirina da si družina družina na Jane Sandanski, isto kako i Goce Delčev, Đorđe Petrov, Pere Tošev i drugi vidni revolucioneri, ќе биде категоричен против предвремено, неподготвено восстание, па во врска со одлуката за восстание ќе забележи. Тоа морално не уби. Поинаку мислевме за организацијата. Друго агитиравме среде народот, а сосема друго излезе. Во почетокот на 1905 година од Бугарија со една чета е испратен врховистичкиот војвода Ѓордан Стојанов за да го уништи Јанета. Во тој судир Јаневите четници извојуваат победа. Во врска со овој случај, Јане, меѓу другото, ќе рече: внатрешната организација се бори, напаѓана од сите страни, но нека се разбере еднаш за секогаш дека секој што действува против внатрешната организација, действува против ослободителното дело на измачениот и жестоко обесправениот македонски народ. Македонија не треба да бара помош надвор од себе си, туку во самата себе. Нејзината слобода не ќе биде подарок, туку крвав откуп, платен со илјадници жртви, какви што даваме и продолжуваме да даваме. Поради неговата безкомпромисна борба против сите непријатели на македонскиот народ, против Сандански ќе бидат организирани уште два неуспешни атентати во 1908 и во 1909 година.
Sestro, jaz ne možem da si stanem. Ja podaj mi Nikoj si Jane, ne sluša. Krena si pat za Во големите настани од 1908 година, Сандански бара сојуз со младотурците, во името на една општа борба за целосно уривање на турската феудална реакција и апсолутизам. Во 1909 година Сандански се бори на страната на младотурците за конечното симнување од престолот на султанот Абдул Хамид. Потоа во Цариград
се сретнува со Махмуд Шефкет Паша и со великиот везир Хусейн Хилми Паша, од кој бара регулирање на положбата на селаните, поробени од беговите, како и заштита на населението од туѓите пропаганди. И во Балканските војни, Сандански се става на страна на сојузените балкански држави, гледајќи во тоа само активно учество во борбата за ослободување на својот народ. Но, наместо да ја донесат слобода на Македонија, сојузниците ја поделуваат меѓу себе и ја фрлаат во уште потешко робство. На 22 април во 1915 година Јане Сандански паѓа убиен од заседа од Тодоро Александровските наемници. Со тоа завршува 20 годишната револуционерна дејност на еден од најголемите синови на нашиот народ од борбата за слободна Македонија.